Слично како што Фиат направи со Ферари, така и Volkswagen размислува Порше да го организира како засебна компанија издвоена од остатокот на групата. На тој начин, акциите на Порше ќе може да се понудат на берзите, што со оглед на неговите финансиски перформанси сигурно ќе привлече доста инвеститори. Интерните проценки велат дека со ваквата одлука Volkswagen би можел да собере помеѓу 20 и 25 милијарди евра, кои добро ќе дојдат за идниот развој на електричните модели. Официјално од групата нема никаква потврда за вакво нешто, но доколку се случи, вистинскиот момент би бил веќе идната година. Ова особено добива на тежина со се позачестените најави дека Римац автомобили би можел да стане нов сопственик на Бугати. Според главниот извршен директор на Порше, оваа комбинација е добра, но само на техничко поле. Тој не потенцираше, но знаејќи дека со тоа спортскиот производител од Штутгарт ќе ги зголеми своите 15,5 одсто сопственост кај хрватскиот специјалист за електрични технологии, некои стратешки работи стануваат појасни. Одлуката дали Бугати ќе биде продаден или отстапен на Римац се очекува пред летото.